нашите граѓани се соочуваат со исти предизвици на секојдневното живење. Продлабочувањето на соработката и размената на искуства ќе придонесат заедно да работиме на изнаоѓање на решенија за современите потреби на нашите сограѓани. Убедливо најлесно е да се скараш со некого. Многу потешко е да градиш пријателство и доверба. Исправниот пат кој што го избравме е потешкиот. Драго ми е што со мојот пријател, градоначалникот на Атина, двајцата заедно веруваме во соработката и не се плашиме ниту од предизвикот, ниту од потешкиот пат. Големите градови, особено главните градови, треба да имаат токму оваа улога во дипломатијата. Тие треба да бидат светла за логиката и умереноста, место каде што луѓето се спојуваат и работат во насока на заеднички развој. Ова е онас кон што се стремиме и токму затоа заедно соработувам и работам со вас, градоначалниче, пред се.